10-та партија више поредна. 10-та партија поред. И што е докажано, научно докажано е дека за кладење не те била, ама домино бе царе. И секој е мало знае, секој дете од 5 години игра. Док не ги донесов домини бе саба или не знаеше како изгледа, бе. Мислеше дека ти носам 5 бомбони измутирани. Не, не, не си ни јасен. Дај да те седнам некој, да ти одржам некоја лекција за било кој спорт, нешто овака, спортска игра. Да ти појде, можда и у кладилници ќе се подобриш. Што вака не можам више... Јути, не збори за кладилници. Не можам, волба ми. За кладење дефинитивно си, да не речам црек. Мра, ти... Ама и бе, реков, не реков. Што гледам и домино јас барем се кладам, владеш. Јас барем се кладам домакински. Некако тебе играм дека Наполи наредните 10 утакмици ќе даде еден гол. Е, брат, борба е за живот, борба е и у кладилници за ти што идеш само на коефициенти, затоа демек не можеш утакмица да спредиш. Дефинитивно брат медаља заслужуваш за домино. Па добро. Добро, пошто си ти за домино талентиран ко Шеки Лонил, за балет не ми беше тешко. Не можам да најдам споредба брат. Која ќе ја видам играва и со она што сега те чека, тоа е нормално освртот на предходното коло и она што си фатил. Тончи, може ли да ги видиме Липчињата друга? Да, Липчињата. На никац. Тебе ти се смее ова, тебе ти се смее. На никац. Ти се смее за твојата Тепа храброст. Тепа домино, ама чекај да видиме што се случува со Липчињата. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Никац, мајсторе. Ама ти да си фатил 3-4, ти да си фатил 3-4, па да ми се смееш. Како и да е, фатил со тој твој, си фатил од тие твоите утакмици кај што се кладиш дека екипата ќе даде гол на редните 10 утакмици и ми се смееш ти мене. Мајсторе, до сега 2 фаќаше, сега просекот идеш испод 2. Дефинитивно од ова брат кој ќе погледнам и сега конечниот јас да, не сум ништо подобар, ама за тебе и во конечен кој ќе ја видам, нула ли е ова или компир е брат? Тоа е... Деф, одма ме асоцира на тоа што може Никас да прави кога ќе видиме нула на екранот. Што мислите? Мене ме асоцира на компир брат, има села на низ. Еве, не е инде. Тоа нула. Мравино, тоа е... Кадино, Марино, Еватовци, Бунарджик, можеш да скокнеш до Мршевци, Стајковци, Бучинци. Гледам дека ти, компир, брат, ама ти гледам ги владееш, не е тоа ама, од географска компир, карта брат, гледање, него гледам дека ги владееш ти. Имаш некаков профит, слушај ме, за твое добро. Јас сум човек што игра храбро. Дај да видиме конечен. Лайк! Да, ти среќа од минатиот пат, многу скокна. Брат, разликата си кажува, не треба, ако скокнам уште повеќе, што? Ако не ова, сигурно, ни следната нема да ме стигнеш. Мора да стабилизираме, ја, да одржаваме. Ја можда не фаќам, ама ти твоите пари која би ги уплатил за стотка, ти би добил 117 денари. Така да не верувам дека некои твоите типови би ги одиграл. Ај само опиши ми. Ја или не добивам, или кога добивам нешто... Габаритно добивам. Опиши ми го чувството кога се појавуваш на шалтер и го враќаш лифчето со нула патен и бараш друго. Не го враќам, го чувам дома као музејска вредност. И колку имаш такви? Па немам многу, околу 320. Колку има? Стотче! Ајде! Него, дај да видиме, брат. Се врати и фудбалов, се врати и Шпанија и премиер лига се врати, ама тоа нашто не занима, брат. Све тоа падна у втор план заради тоа што во Елиф, Елмас. Никас многу ми е драго кога ќе ги видам сликите, брат, и кога знаеш за противник, Елмас го имаше Јувентус, а посебно Роналдо. 90 минути никаде го нема. Идат на пенали, се става пациентот намерно пети таму на крај, за да испадне на крај херој. Неомас му треба 2 минути од 88 у суди, че не можеше да ја реши утакмицава стоп. Елмас си го зема купот, уште Лацио сега да ја земе титулата, и Ювентус може да земе дупла круна у Тетрис. И дефинитивно Роналдо може да оди еве у Челзи, гледам го бара. Ова е трофеј што може да се држи во рака и да се види. Знаеш ли, предходниве денови
која италијанска екипа, подошно кој играч освои трофеј што е, значи не може да се опиша. Може да предпоставам симпатиите кои ги украде, иако не успеа Интер во полуфиналето да се најдат тоа е за овој човек и на нас ни е многу битно да го видите овој човек. Тоа е Марсело Брозович, светскиот вице-шампион со Хрватска и везистот на Интер, кој што уплати донација за лекување на македонска граѓа. 3000 долари. Македонка, 26 годишна, да. Боледува, има проблеми со колкот. И тоа човекот ги уплати во рокот 2 минути од која ја видел објавата на балканските фан страници на Интер. На Интер. Туку за шпанците што ќе кажеш? Што да кажа, брат, за Шпанија, омилени ми се посебно сега кога ја гледа Барселона последниве две од пост-коронава двете утакмици. Меси, брат, King of the Match и против Мајорка и против Леганес. Ама кога ќе видам, брат, оваа фотка, Томчи, секоја чест, ова е чиста илустрација, брат, како може Реал само да ја сопре Барселона во обидот да стигне до значи, нова титула. Прво е... ти ми ја збориш Барселона за некоја доминација против Леганес, против Мајорка, ќе ве видиме со Атлетико, Мадрид, со тие појаките екипи. А друго, ова слика не гледам дека овој што иде по Меси и што ќе пасе, треба дека е од Реал Мадрид. Ова е капитен, брат, на Леганес и... Ей, капитен на Леганес, како да ми кажа, ако да кажа капитен како... на Манчестер. Брат, прва шпанска лига, сите екипи, ја, знаеш, не ги делам. Его, брат, остај Шпанија, во Германија, Бајер Мюнхен дефинитивно доминира, страшна доминација каква што значи, не се не памети знам, во Европа. Не можам, ја германската... Ја и осмата поред титула. Некако ми немаат тие титули толкава тежина како титула во Англија, како титула... во Шпанија, па и во Италија, еве ако тренеш. Зошто? Затоа што Баерн ќе се наполни со најаките играчи од сите други клубови и ќе се прошета низ првенство. Види, брат, ај тоа да го земе како манама, како постои Бундес од 62-ра. Баерн има 29 освоени титули или една повеќе од сите клубови во Германија заедно. Не ми вади се како било у времето на не знам на Филип Македонски. Еве што него смена други бебе, значи, во Русија. Значи, Тончи пушти ја сликата. Еве. Оваа слика многу ти кажува. Левандовски освојуваше титули со Дортмунд, освојуваше. И човекот тоа преши да отиде у Баерн. Фацата на Ројс се ти кажува. Се ти кажува. Ја ќе ти честитам, ама човечки е да му се подаде рака. Колку пример имаме како Левандовски што прават трансфери во лутите ритали и се ама ја тоа не го поддржувам. Ја тоа не го поддржувам. Ја е нека остане у Баерн и нека у Дортмунд и нека скапува таму. Што да скапува? Два пати првак беше со Дортмунд, играше финале Лига на шампиони. Тоа не е скапување. Сака да осети како и со Баерн титула, брат. Затоа Ројс многу долу поголем респект ќе има у моите очи. Него англичаните почнаа вчера гледам луѓе ги чекаа ко леб насушен. Што чека има што да видат, брат? Прва утакмица. Англија се врати она со сите свои убавини, ама и со сите свои забеганици. Знаеш за која ситуација ти зборам? Ти, брат, офтомолог треба да поседат сите оние што се околу вар технологијата. Ја не знам што гледаа никад. Ја виде Шефилд и Астон Вила како гол им поништи човек. Пушти Тончи да види народот. Гледај. Гледај ти. Не е многу влезена. Да, не е многу, само 2 метра. Не знам стварно што значи, гледа. Па изгледа гледа ногата на голманот, ако не е цел голман влезен, не е гол. А, може би. Прстите му се надвор. Прстите се надвор. Дефинитивно. Видија топкана, еј, видија топкана. И на овој тоа сатчето не му кликнало, му сигнализира гол. Па не знам за што му кликаве, за температура у Гренланд, што му покажува? Стајо, знаеш ли ти, не знам колку го познаваш реканскиот крај, знаеш ли каде се наоѓа Росоки као место, као село? Па не знам, брат, не сум бил љубопитен до толку да... Е, тоа ти е едно многу фино селце меѓу Тресонче, Лазарополе, Галичник, што е приказната. Има насред тоа село една многу убава бела црква, и над црквата и под црквата има куќи фамилии Стојановци. Е сега што е разликата. Ние што сме над црквата, ние само збориме за кошарка. Ние имаме талент да збориме за кошарка. Пошто на речници некоја доаѓале, која го давале за кошарка талентот, све дале под куќата доле. И тоа дале имаш ти тројца ликови, пази какви ликови, имаш Огнен Стојановски, Дамјан Стојановски и кој ти фали уште еден? Војдан би требало да е.
Војдан би требало е капитенот на репрезентација на Македонија у кошарка и не ти фали, еве ти го сега тука до тебе. Добре дојде, Војдан. Хвала ти за честа, што прво ни ја укажа на нас некој вака да те има во било какво студио, во било каков разговор. Не, ја не можам да верувам дека на 32 години прво гостување, ево сте тука па, наши медиуми, да, ами цела Европа. Па прво ми, неќе многу емисии искрено вака да така ја маце трема, имам... Едноставно сум таков, повлечен маце, неќем да ми има многу у јавност, неќем да ми има по портали, по емисии, така, така ми е многу по-во. Значи, пази, ти си човек што играл против Мавицки, против Тони Паркер, против Брагата Гасол, са од мене и од Слаган ли ке се исправи? Не. Не, дојдов е тен дека е опуштена емисија, една од подобрите што се прави. И Јандре Магдески ми кажа се пофални збори и сарите одлучи да дојам и мислам дека ќе се. Види, кај да се појави прави некоја вртелешка, го немаше некој мал период, веројатно полнеше батерии, па се врати негде во Франција. Потпиша за Портес, не помина долго врат го украдо во Данкерк. Што се случи? Портес ме зема, се повредиа 20 играчи и случајно улетав и добив стварно минути што ми треба во тој период, тие 2 месеца и играв добро и клубот играше добро у Champions League и во француското првенство и после стигна понуда од Гравелин Данкерс. Се двоумев многу, искрено дали бидам, дали не, ама и 20 играчи што се повредија се вратија. Да. Стравуваше за место? Не, туку немаше да имам таа слобода. Немаше да имам таа слобода што имав додека не беа тука они. А во Гравелин мислам дека ќе ја добивам таа шанса и стварно ја добив и повише него што имав у Портес. И не сгрешив за тој продолжив и следна година таму да останам. Имаш доста богато кошаркарско CV. Значи ги имаш поминато најаките лиги во Европа, си играл во Турција, си играл во Германија, си играл во Шпанија, сега си во Франција. Значи тоа се и земји кои шо имат респектабилни репрезентации. Која е разликата во стилот на кошарка што им си игра во првенствата и каде ти лежи тебе најмногу? Пошто у Шпанија беше и бирани во петорките на колото, едно коло со Руди Фернандес и MVP на колото, ја поделите наградата, а и во Германија имаше многу солидна, многу јака статистика. Па, мене лично најубаво ми беше у Шпанија. На начинот на живот, на начинот на све таму, многу е близко до овој тука менталитет нашиот. И храна, и топло време, и за разлика од Германија. Германија е многу по-ладна земја, но и се многу по-дисциплинирани од шпанците. У Германија направив по-голем успех тимски, што тоа што со Алба Берлин ја освоивме и два супер купа, куп, финали игравме со Олденбург, имавме феноменална сезона, завршиме втори, игравме полуфинале со Алба Берлин и клубски ми беше по-успешна таму, али јас уживав многу повеќе у Шпанија, која земја. Тоа значи повеќе Шпанија нуди забава, ноќен провод, животот повеќе ти се допаѓаше во Шпанија? Повеќе сонце. Повеќе сонце. Забава има сегде. Али Шпанија е, по мене, мислам дека најдобрата земја во Европа за спорт, за било кој спорт. Појдам, долго време си во нашата македонската репрезентација, веќе лидер, предводник, капитен. Тоест, беше и од она најуспешна генерација 2012-та на Европа. Бев отворот, па сега доле, па идеме горе доле. Паднавме буквално на дното. Паднавме, зашо мислам дека многу повише треба да се обратува пажња на генерациите, на тие што се 18-ка репрезентација, 20-ка, 16-ка, 14-ка, дека јако бев 2008-ма почнав, бев дете кој ме зема европско, мислам квалификациите за европското уполски. И така треба да биде сега, треба да се уложи у тие 14, 16, 18, дека за 5-6 години, ако ти направиш добар склоп, тие ќе не однесат и на европско и ќе направат успех кој што направивме ние. И мислам дека таа генерација Литванија, што не знам дали ќе се повтори, сите играчи што игравме бевме главни ликови у нашите тимови. И ние имавме некој искуство. Ја ипак играв у македонска лига, али играв. Не е дека Перантич беше, имаше главна улога, Тоше Кечески и сите
и Владо Илиевски, значи сите беа кон некои од тие четири играчи главни у своите тимови. Така е тоа, едино што мене ми е лично највише криво што испуштивме шансата во Венецуела за да се пласираме на Олимпијада. Да. Таа шанса мислам дека како сека година како што поминува на таа генерација ни е се покрива и покрива. Еве овие последни две години мирисаш дека на подобро ќе тргне бидејќи сега имаме и некое така освежување во Росна. Дека се очекуваше да имаме голем пат. Реално после Литванија, после Словенија, после Хрватска знаеше дека има еден голем пат. Мислам дека сега што ги гледам што се помалку рецентија со Јакимовски Димитријевич. Да, и Димитријевич и ред други, мислам дека за година две ќе биде баш добра репрезентацијата, што сега дали ќе биде таа доволно добра да се пласира на Европско пренство, ќе видиме, дај Боже. Владо, кога ја беа тројката на Литванија, ти мислам дека беше првиот до него тука. Како изгледа таа тројка уживо да ја видиш? Ја, он ја шутна, ја бев под кош и ја гледам ја влагава стопо. И вака ми под директ. И ми идеше да ја шутна, ама имаш 10 секунди, ја викам. Од среќа, ама... Се сеќавам на еден наслов во македонски спорт, од време кога купувавме македонски спорт, дека ти и Дамјан на една утакмица комбинирано на некого му товаривте 70 и нешто поени. Еден од вас дека даде 40 и нешто, другиот 30 и нешто. Дали ја убаво се сеќавам и можеш ли ти да се седиш на таа утакмица која беше? Мислам дека Барав тоа... Барав не можевме да го најдем извадо. Мислам тоа да. Беше играв во Амак, СТ, втора лига, игравме бараш. Мислам дека со центар за да влез у прва лига и да, Дамјан даде 41 и ја дав 34. Знаеш ли ти, од која се игра кошарка историски, по што сте ти, Огнен и Дамјан единствен случај у светот, у историјата? Единствен? Да, значи го нема на друго место во ниједна друга земја, во историја го нема. А, што освоивме, јас у Украјина освоив титула Дамјан со Лукоел и Огнен со МЗ. Да, во една година тројца враќа во три различни земји биле шампиони. Мислам дека 2012. 12-та, да, 2012. Да. А корона криза како влијае? Тешко. Еден професионалец во кушта. Салите се затворени, пробуваме сега кога нема карантини, иначе дома кога си... Кога да тренираш, не е тоа. Научени сме на физички напор. Знаеш, ако не си истрошиш, онда е проблем. Дома. Со жената. Нервози. Често е. Не е само кај тебе. Да си уградиш ти да си уградиш еден кош под хитно. Топка ние ќе ти дадеме да не се шеташ по градов натака навака, само за мир у куќа. За мир у куќа. Вика што да прави? Го гледаше ли The Last Dance на Майкл Джордан? Да, го гледав. Барем време имавме за филмови. Како да фати око? Па, најдобриот на сите време. По мене. И по мене исто. И многу по-добра кошарка тоа време него ли ова, во НБА. Тоа ќе ми беше баш следното прашање. Таа НБА тогаш, оваа НБА сега, некако... Мислам дека тоа Владе Дивац, како и Сакраменто, тоа е последната генерација што имаше добра кошарка да се гледа. После тоа, мислам дека поише на маркетинг, поише на сите тие работи што полувреме завршува 80-90, утакмица за 150-150. Да. По мене не е... Ја не сум за тој тип кошарка. Ова ти е првата. Ова доле ти се основни типови некои, ама ти можеш да типуваш било што ќе ти дојде. Пријателот не штедеше кога станува збор за изборот на превари. Страшно дерби во Премиер Лигата, Тотенхем, Манчестер Юнайтед. Не се бора за титула, ни едните ми дерби. Кец, чист. Кец. Браво. Никад може и ние исто да го скористиме. Јас чист икс. Не, слаби се Манчестер. Тешок надпревар. Гол и од 2 до 4 гола. Да, тоа е тоа неговото 2 до 4 гола. Севиља Барселона. Севиља. Да, исто жустро и во Премиер Лигата. Барселона е на само 2 бода од Реал. Севиља е веднаш задни. Икс полувреме двојка. Икс полувреме и двојка. Да. Ле, иксом добро. Ќе видиме. Не сум многу по фудбал, но јас ова ја играм гол 4+.
Ај се еден необичен тип, X било кога. Значи и прво или второ битно X ќе има едно полувреме. Добро. Еве германци овие неги. Тука е титулата решена, така да оваа утакмица повише за атракција, повише за публика ќе биде. Значи 3 плюс. Добро. Играат на паѓачки фудбал едни или други. Ја тука дури би отишол 4 плюс. Па ја гол 3 плюс. Ливерпул се бори за титула, никогаш поблиска не му била, ама градско дерби и Евертон нема да сака да не даде. Така, ја и Ливерпул може, мислам, да си дозволи опуштење, иако се враќаат на стеки месец. Ја X. X. Ја двојка и 3 плюс. Двојка и 3 плюс, да. Не знам, никад. Ајде да конфучи, ајде. Ај гол прво, гол второ. Добро. И ова е последната утакмица, значи пази ова само коделничари позаразени ја бираат Верона Кагљари. Тоа ти се екипи Италија што почесто се втора него прва лига, ама сега се борат за Европа. Оу. Не знам ништо. Ето му. Па Кагљари има поромантични дрес, овие, ама Верона е добра дома. Ти значи нешто? Тоа не е многу. Не знам што да игра. Верона е дома незгодна. Од нула до Кагљари е малце поблиску до оние места што се борат за излез во Европа. Добро. Јас мислам кец. Ја чист X. Чист X, ја кец Верона. Нема да има победник во Енич. Се секаш да кај Боби на кошот у село ја ме играме многу кошарка. Но. Е, сега. Ако земе да играме ја, ти, Боби, Дамјан, ти, Дамјан, у иста екипа, тоа ќе биде прекршување на протоколи за хуманост, така да тоа не е опција. Да треба да играме сега ние четворица, ти да можеш да бираш меѓу мене и Боби. Кого би избрал и зошто мене? Па, дека, поише од браната ја сакаш него напад. Се гледа човек што разбира кошарка, кратко, јасно, ама и аналитично ти одговора. Ние сите гости од Болгарија ги испраќаме со тоа што ги им даваме да не почастат со еден автограм за да се најде тоа тука у нашава декорација. Така да не гледам зашто ти би бил исклучок. Еве, ова е ли? Капитански подпис. Тука. Добар? Еве, го са овака да го фати камерата. Супер. Фала шо ме викнав да емисија. Перувам, нема беше да не прифаќаш. Само кај вас ке доаѓам вету. Ова запамтете му го, запишете му го кога е кажано за некој нареден пат кога ќе го викнеме да му извадиме тонско парче како ветил. Добро, и Војдан е добар типуваш, да се покажа, мислам вака и може како да... Како за човек што вика дека не се клави, храбри типови изигра. Па и ќе видиме сега со Војдан, верувам дека со овие типови што викаш ги фрли од ракав, може да им замати сметки на Васовски и Магдевски. Ти знаеш ли предходниот што го објавивме како мозгалица дека успеа да го погодат двајца од кој еден успеа да го погоди, значи она буквално у некоја минута време. И тоа е некој од твоите, потпишан е Бобан Пујол Джокович. Пушти го, еве го, Дејвид Денијелс. Иначе знаеш ли дека во аеродром играл за мазатен. Во аеродром и ден денес како ќе прашаш за попот, никој нема ти каже за некој у мантија и со брада и со крст, него ќе ти речат за Дејвид Денијелс, пошто Дејвид Денијелс е школуван за свештеник. И сега на Олимпијадата 2000-та пушти го Тони Ростерот. Еве ти го на Канада Олимпискиот тим 2000-та. Што за приметуваш тука? Значи ене ти, имаш Далас Маверикс, имаш Филаделфија 76ers, имаш МЗТ Скопје. МЗТ како МЗТ, чувство за силување имале. МЗТ дал кошаркар на Олимпијада. Туку ти реча дека и ти имаш спремено некоја мозгалица на... Брат, гледајќи го вака кире, како ни ја краси оваа просторија, еве, чисто да ги прашамо ние љубители на и ракометот и малски стручњаци, што мислите, кого му е инспирацијата на кире и поради кој толку ја посакува таа седмица и цел живот, цела кариера го краси Кире Ласоров. А додека мозгате, еве ви една мудрост од прочуениот шведски книжевник Хенрик Ларсон, кој што вика: во пеколот на Данте Алигери се наоѓаат сите грешници и навивачите на Арсенал.